Мигрантската криза ја направи Македонија поискосна, а истовремено создаде посветол пат кон интеграција во НАТО и Европската унија. Паралелно одигра клучна улога во протокот на мигрантите кон унијата. Ова е ставот на словенскиот амбасадор во земјава Милан Јазвец, кој денеска со заменик министерот за внатрешни работи Оливер Андонов ја посетија јужната граница. На истата се разговараше и за понатамошните билатерални односи. Словенија од самиот почеток е во контакт со Македонија за поддршка во безбедносниот дел. Македонија одигра клучна улога во протокот на мигрантите низ Балканската рута. Овие искуства треба да ги зголемат можностите Македонија што поскоро да стане дел од НАТО и големото членство на Европската унија. Заменик министерот Андонов изјави дека континуираната соработка на земјава со Словенија и редовната помош од словенските полицајци допренесуваат за намалување на илегалните премини на бегалци и мигранти, кои речиси секојдневно се обидуваат да влезат на македонска територија. Како глобален проблем, дека проблемот со мигрантите влијае и врз безбедноста на Република Словенија, на тој начин Словенија како држава членка на Европската унија помага на Република Македонија, воедно и помага за зачувување на безбедноста во европскиот безбедностен простор. Иако сликата не е иста како од пред половина година на јужната граница, сепак македонските безбедносни сили и понатаму се распределени долж јужната граница. Кризната состојба на јужната и северната граница е продолжена и ке трае до 30 јуни 2017 година.